Stjepanović. Dobar udar i dobra odbrana na Kosturanov. Ko breži me ove ovaj prv udar u ramki da ne go. Ništa i od ova. Od ove obit. Dolčinski. E, prvata šansa za Ohrigeni. Dolčinski od golema dalečina. Centar šut na Ilijevski. Eve mešanica tamo šansa i 1-0. Pojović. Во 89-та минута. Сепак тоа е ново влезене од Тони Велјановски. Влезе во игра пред само неколку секунди на местото на Филип Петров и по одлично изведениот центаршут на Милан Илиевски. Најдобро се снајде во лизгачки старт таму, успеа да ја спроведе топката во мрежа и да му донесе на Вардар најверојатно победа, велам најверојатно за тоа што има уште една минута до крајот од регуларните 90, но да сигурно дека има најмалку 3 минути судиско на дополнување. Значи Вардар во последните моменти од надпреварот, во последната минута доаѓа до гол, доаѓа до отворање на резултатот, до предности, да видиме што се случува сега. Антич ги повика своите фудбалери на некоја консултација и дали може би се заканува и напуштање на теренот. Мислам дека тоа најмалку ќе биде паметно во оваа ситуација. Вардар постигна регуларен гол, тука нема дилеми. Тоа што доаѓа во 89-та минута е сосема друга работа. Меѓутоа не смеа да се предадат на ваков начин фудбалерите на Охрид. Заслужија бод, точно, има уште да се игра, одигра храбро, примеа гол во последните моменти. Сега и судијата Петковски ги замолува фудбалерите на Охрид да се вратат во терен. Мислам дека е апсолутно некоректно на ваков начин се реагира. Мислам дека ќе биде се во ред, се враќаат на терен. Гостите ќе има да се одигра уште една минута од регуларните 90, ако според мојот часовник и сигурно 3 или 4 минути екстра период што треба да го покаже судијата Зоран Петковски. Во секој случај, Охриѓани беа многу близко до бод, значи ги делеа може би 3-4 минути од тоа. Не успеа да се одбранат во еден прекин. Тука падна концентрацијата пред се на централните дефанзивци, тука зборувам за најдобриот можеби во екипата на Охрид на овој момент, а тоа е Лескаровски, кој одигра навистина одличен надпревар, меѓутоа тоа е тоа една мала деконцентрација. Оди сега Оса, стојат фудбалерите на Охрид и сега многу интересна ситуација. Оса постигнува гол што сикурно ќе биде регуларен. Се решија на еден многу непопуларен потек. Гостите од Охрид постигнува Оса погодок за 2-0. Ке биде ова, во секој случај, интересна ситуација, ке се врти сигурно по видеопорталите, по телевизиите. Сега и Антич влезе во терен таму и тренерот на Охрид. Не успеав да забележам дали е означен крај. Мислам дека судијата Зоран Петковски означи крај на надпреварот. Не успеав да го забележам тој момент, но според оно што се случува на теренот, надпреварот е завршен. Судијата Петковски означи крај. Голот на Оса, значи, е признат за конечни 2-0. Сигурно, значи, тоа што го очекувавме и пред надпреварот, дека Охрид е на еден тврд противник, жилав противник кој што знае да игра фудбал. Се покажа на самиот надпревар, се бранеа со 10 играчи, видов ти самите. Беше тешко да се игра во една таква ситуација. Јас им честитам на моите фудбалери за заслужената победа и би кажал, значи,
би кажал уште дека би сакал на секое гостување да имаме вакво судење, значи кога ние ќе бидеме гости. Како ја коментирате одлуката на Античиќ? Таму кој ќе полечиш екипата? Па не сакам да коментирам за противнички екипи и за противнички тренери, едноставно ја гледам мојата екипа, мојата работа. И ова е уште еднаш, значи за сосема заслужена победа. На крајот за нас и ој го чекам веќе следниот надпревар, значи со Силекс. Студенти, што се случи на крајот? Зошто имаше прекин? Сакате да ја повлечете екипата или која е причината? Не, само да докажем да ово више не води ничем. Вардар треба да буде по мене прва екипа, ќе Вардар институција за Македонија, ја волим Вардар. Али не оваким начином и овак. Срамно судење. Поново не могу да кажам, да не кажем, црвени картон од Димовски, 100%-ни задњи играч, не дај црвени картон сад над Клачкром, фаул, не свира фаул у контри, свира фаул кој ние, не постоеќи фаул и дај нам гол. Гол беше регуларен според вас? Регуларен гол, што се тиче мене, регуларен гол, него пред тога фаул не био. А овде исто прекид над Клачкаровским 100%-ни фаул не свира. Значи, судиски одлуке су катастрофални. Неќу да више да критикувам. Лакто и 2-3 пута су ударили мои играчи, Лакто има, тоа е за црвени картон, ние свира ништа. Колега каже, воли овако судење, па јас со овакви судење, јас ќе се окридам да дудам првак. Значи, со овакви судење што има Вардар и што имају други екипе што се имали против нас, ја би био првак, се окридам. Срамно е тоа.